Znači, kako što rekao, da znaj di od poet, Evropa, to sub jaz. Evropa, to si ti. Evropa, to je toj. Evropa, to sme die. Evropa, to ste vije. Evropa, to ste tije. Evropa sme site die. И деде, кога сите ние ќе бидеме едно семејство, и ние за тоа вас ви дадовме позитивно мишење за кандидат, за членка за Европска унија. Али, тачно удутра ви посочивме за што треба да обртете внимание. Тоа е судство, одда тоа е корупција да се преструктуира, одда треба обштествениот капитал да преструктуира и сите тие други работи, и одда само ќе си припаде и ние сите ќе бидеме евакво у Европа. Меѓутим, вие сте една група лидери кои што ќе одржиме со вас еден таен, така собир, затоа што вие ќе бидете тие утре што ќе го понесете товарот на ваш грб, да не кажам сабарот. Тоа сте вие лидерите. И зато, ние сега покрив вие јавно што си дебатират, ние ќе ви кажеме и како некои тајни методи треба да се направат, да знаете вие кога ќе бидете зрели од областта на медицината, со тоа што ја ќе ви ги кажам цаките, зашто не сите работи може да се тумачат и овака, и онака, меѓутоа вие ќе ги тумачите тачно така и после ќе ги кажете и на другите, да кроз крвна слика и кроз бокрача све може да се открие у еден целокупен организам. Така да, зашто да биде со крв? Избрав педије со вас метода со бокрача. Декев педи изабираме крв, затоа што доста крв се пролева до овие простори, за да биде то така, сега и така се пролева бокрача, секој ден бар 2-3 пути поособно и така. Значи, ке идеме да метода да одредување кога сме зрели за Европа кроз бокрача. Дакле, сега ова слушајте ме втибателно, тоа е бокрача од вас, вие деди знаете кога ви ја земавме, меѓутим ова е ваша бокрача, тука ваша бокрача. Значи, пазите втибателно, да победувам треба втибателно да се гледа. Еве, гледаш, бокрачата со све нешто ни кажу, еве, може да ја гледаме, на пример, сите сетила ги уклучуеме и втибателно ја гледаме појата. Ето, видите, се гледа дека бокрачата е бистра, продолжете колега вие табо, и се гледа дека бокрачата е бистра, бојата да нас ни кажува дека удутра нема примеси да еритроцити, да крвни зрца, значи особата е здрава. Чиме особата здрава, од автоматски има предиспозиции да биде членка на Европска, да биде член на Европска унија и така натаму. Ето, видите, тоа е, значи, органите за вид ни го кажуваат. О, да идеме со мирис. Ево, се гледа, миристете сите вие права, све што права би ја треба да повтарате. Значи, мирисот што ни кажуе? Да, ни кажуе кој каква храна консумиса. Чип консумиса здрава храна, одда бокрачата не мирише. То исто автоматски ни кажува да особата, односто членот по топството и жителите што живеат тука, ни се зрели за Европа. Одда исто многу важен детаљ е укус. Нема тука предрасуди, све што прав се се прави. Значи, то беше вид, то беше мирис, сега идеме на укус. Значи, треба да се брцне прстот и одда то треба да се... Еве, ве болам колеги, то истото и вие да го правите, ајде, лево да се устручавате. Значи, укусот исто многу ни каже, уколку укусот, ево, видите, ќе видите то овака, то овака, ајде, ајде, овака укусот ни кажува... Значи, како што реко, треба да се вдибава. Особено, колеги, како што ви реков, то треба да се вдибава. Значи, ја што направив? Ја го брцнав показалецот, ако излижав средниот прст. Така да ве бола, колеги, да се вдибава. То една од најважните характеристики, ако сакате да бидеме на себејство. КА 15!